Трема имаш? Не? Многу. Малку имам трема сам. Малку трема? Нема кај. Михаел Трајковски. Ивана Смиреска. Роден сум во 2012, а роденден правам во 2020. Елена Цереска, 8 години и одделение трето 3. Андреј Јовановски. Кален Колевски, 8 и пол. Јас сум Тијана Шутаревска, имам 9 години. Моето име е Марија, презимето ми е Божиновски. Јас сум Драгана Танеска, имам 8 години и сум трето одделение. Јас се викам Михаел Станковски, имам 8 години и сум трето одделение. Владимир Димитровски, 9 години правам на 9 март. Доктор. Ветеринар. Сакаш животни многу? Да. Да. Имаш некое милениче дома? Да, маче. Иџи. Писателка. Писателка, што ќе пишеш? Книги. Имаш до сега нешто напишано? Не, ама сакам да пробам да напишам нешто. Заболекарка. Да. Сакаш заби да им ваѓаш луѓе или да им ги поправаш? Да му ги поправам. Фудбалер. Сакам да бидам менаџерка која многу ќе патува и бизнисмен. Јас сакам да сум програмер. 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 Шо сите програмери? Докторка или некој други така. Сакам нешто да студирам, да е студирање. Она цел живот студирање? Па не. Не, сите ми се. Многу сакам песни, но не можам да ги набројам, зашто има многу. Од Тоше Проес, Македонија. Македонија, навива за вас. Бе, не знам, скоро. Империја. Во српска. Почви со еден ритам, само и после тоа имат еден човек и почви да пеет. Немам долго време слушам. Па не. На најблиските мои скоро секоја година му давам цвеќе и мене ретко ми дават, ама ми дават. Да. Да, мама, тато. Јас на некого. На кого? На мама. Не ми има, имам подарено на мама. Јас на мама само имам подарено и на баба. Мене не, ама јас на мама имам подарено. Денот на жената, на жените. Денот на жената. Да се слави Денот на жената. Денот на жената. 8 март е кога жените добиле право исто како и мажите. Роза се борела за правата на жените, за да бидат исти со мажите и така 8 март бил прогласен за Денот на жените. Тогаш се бореле жените за нивните права. На 8 март можеме да му подариме на жените некој подарок или исто така на мајките, на другарчињата. Жените го слават. Мажите не? Не, некогаш со жените. Заедно. Заедно. Се слави за жените, мајките, бабите, прабабите, вујните, стрините и тетките. Освен децата. Децата што се женски, тие не можат да го слават. Зошто? Зашто така? Како, на пример, на мама, на баба, на тетка, на стрина, на вујна и на прабаба. На сите му поклонувам. На мајката, на бабата, на сите жени. На мајките или на жените. На мајката, бабата. За 8 март на мајките им се подаруваат не многу скапи работи, туку, на пример, цвеќе и љубов да ѝ подариш. Како љубов? На пример? Како, на пример, да ја сакаш, да ја гушнеш и нешто друго. На сите жени. Секој на своја. Не смеат на друго. Смеат. Поклон на 8 март му се дават на сите жени. И баби, и мајки, и дедовци, и сите. Сите. И не, и баби, и детки, и сите. На 8. Па, не знам. 8 март се паѓа секоја година различно. На 8 март. На 8 март. Па, ова не го. На 8 март. 8 март, на 8-ми? 8 март се паѓа во понеделник. На 8 март. Цвеќе. Цвеќе. Лалиња. Ружа. Лале, ружа, не знам. Каква била? Љубов. Цвеќе и љубов. Да. Најдобар поклон е честитката. Среќен 8 март за до кој, на пример, до мама, до баба, до тета. Некој убав букет и така, некој ко бомбониери, така. Честитка, букет или цвеќе, природно цвеќе, со природни цвеќиња и мечиња. Некое цвеќе. Цвеќе, некоја честитка. Букет ќе купам и ќе му го подарам. Честитки. Цвеќе или честитка или некое мече. Може некој накит, на пример. Накит направено нешто ти да го направиш или да го купиш? Да го купам или можам да го направам по некој пат. Некој убав цвеќе, да напишам, да нацртам некој убав цртеж, само да е пошарен, за да изгледа поубав. На мама ќе ѝ подарам цвеќе и љубов, а на баба истото тоа. А на учителката не знам, сега собираме пари за да ѝ подариме. Ќе пиши „Среќен 8 март, учителке, тете, мама или баба“. На учителката цвеќе и на баба и на мама. На сите цвеќе. Да. А вака по улица некој да видиш, да му дадеш цвеќе? Да. Зашто не? Па гипсана фигура и цвеќе. Гипсана? И честитка. Што ќе пишеш во честитката? Среќен 8 март и ќе смислим валда нешто. Среќен 8 март на сите што го гледаат ова. Среќен 8 март на сите што слават 8 март. Среќен 8 март на сите. Честитам на сите што го слават 8 март. Среќен 8 март на сите што го слават 8 март. Среќен 8 март. Среќен 8 март. Среќен 8 март. Среќен 8 март на сите жени, без исклучок. Ви честитам на сите што го славите 8 март и чао. Друго не знам што да кажам.